Кошаркарите Викендов ги продолжија над преварите во рамки на 15-тото коло од втората лига на Македонија. Кочанскиот второлигаш Баскет Дино повторно остана со празни раце како домакин на сребата со Куманово 2009. Иако Кумановчани како екипа во досегашните 14 кола имаа скромни постигнувања, токму на сребата во Кочани се созедоа и успеа да освојат важни бодови за извлекување од долниот дел на табелата. Тие ги совладаа кочанските кошаркари со 87-82. Со поразот, екипата на Баскет Дино ја пропушти шансата да ја прекине негативната серија, посебно што се очекуваше од и гостите од Куманово, кои реално се послаб противник, лесно ќе бидат совладани. Со ова, нашиот кошаркарски второлигаш останува на досегашните 15 бода и го дели седмото место со директниот конкурент Спарта, а Куманово заостанува само еден бод. Во следното коло, Баскет Дино го очекува тешка битка на гостувањето против тимот на ФМП Академија, која е третопласирана и има само бод помалку од првопласираниот Карпош Соколи.